Другари, да ви кажам нешто. Обично сум зад камерата и не ме гледате, зад камерата на Скок. Еве сега ви се јавувам јас со видео. Го гледам Вардар, не ни памтам од кога го гледам. Од кога знам за себе го гледам. Значи, целата моја фамилија со членски карти на Јужна, јас со нив. Го гледам и денес, може после 35 години, 40. Дали сум комитка, кој знае дали сум комитка, вардарка, само го сакам Вардар, едноставно Вардар ми е во душата. Се враќам од Маџари, возиме во кола, молчиме, тажни, и овој пат ни избега победата, и овој пат бодовите не дојдоа кај нас, Вардар Силекс 2-2. Ајде, на семафор стоиме во Кисела Вода да одиме да јадеме пица. На семафорот, на пешачки премин, пред нас исправен, поминува Филип Гачевски, нашиот Филип Гачевски. Тој што пола час претходно го гледавме како стои на голот и брани. Знаете што? Сигурно ми текна, сигурно и на Гачевски му се јаде пица. И тој е човек. И сите тие зад него, сите тие Вардарови момчиња, и тие се живи луѓе, луѓе од крв и од месо. Не победија и денес. Не победија и на претходните натпревари. Како се пласираа во прва лига, победа немаат. Ама па, победија во втора лига сето тоа што требаше и можеше да се победи. Да им дадеме време на децата. Да им дадеме време да се прилагодат на првата лига. Да им дадеме време да се соземат со промените во клубот. Да веруваме, луѓе, да веруваме дека Вардар ќе опстане во првата лига. Не може да не опстане. Вардар е како Феникс, се издигна Вардар, не го уништија. Не го закопаа, не е под земјата. Вардар игра во првата лига. Вардар ќе опстане во првата лига. Вардар ќе почне да победува. Ќе почнеме да се радуваме. Само да им дадеме време на децата. Мора да веруваме во нив и да им дадеме време.